Почнуваме нова задача со фактум, каде треба да се изврши ревизија на доказите и одговор на тужбата за прозори Доел против Рент Доел. Тужбата е за ненавремено извршување на работата, а доказот е слика каде се гледа завршено монтирање на прозорите пред крајниот датум. Доказот и тужбата се прикачени како дел од прашањето и активирани се сите извори, закони, подзаконски и одлуки, како и паметниот уредувач за извршување на тужбата. Одговорот е детален со референци од законот и одлуките, ако кликнеме носи директно на самиот извор. И на крајот можеме да видиме дека изработил одговор на тужбата во паметниот уредувач, во кој исто детално е опишано како се побива тужбата со помош на доказот. Тука можеме да уредиме или да направиме кратка ревизија, или да ја референцираме за поголема измена. На крајот можеме да го превземеме како Word документ. Можете да ја најдете на Google како Фактум МК или директно на нашиот вебсајт. Започнете со користење, најавете се директно со Google, Microsoft или Yahoo или кликнете на најава за директно преку нашата платформа. Можете се најавите со компаниски имејл или за полесно со социјална мрежа, како во примеров што правиме со Gmail. При самата најава ќе ви побара мобилен за верификација и при самото верифицирање добивате 14 дена и 30 прашања бесплатно. Пакетите можете да ги видите доле лево, каде имаме годишна и месечна претплата. Годишната е со 2 месеци попуст. Во основниот пакет добивате пристап до македонските консолидирани закони, креирање документи и најбрз, но не толку интелигентен модел. Со стандардниот добивате сѐ од основен плюс најинтелигентен модел, напреден уредувач на документи и фолдери за дообука со ваши податоци. Во Про добивате сѐ од стандард плюс пристап до судска пракса и подзаконски акти.